Фудбалерите на Брегалница и на Лабуниште има идеални услови за игра на прекрасниот терен на градскиот стадион во Штип. За разлика од останатите терени во Македонија, кои наликуваат повеќе на ораници, овде во Штип се овозможени европски нормативи на која проста милина да се игра. Иако времето беше ладникаво, играчите ги топлеше и ги мотивираше да пружат максимум светлоста на рефлекторите, како и огромната поддршка од трибините на навивачките групи, штипската Фаланга и гостинската од Лабуништа Гмечери. Во такви услови се играше фајтерски, со напади и на едната и на другата страна, а притоа се постигна само еден гол. Стрелец на победоносниот гол за Брегалница беше Мартин Стојанов во 51-та минута. Еве ги комплетните резултати од четвртфиналните натпревари. Струга Трим Лум Ренова 0:0. Шкупи Академија Пандев 0:1. Шкендија Работнички 1:1 и Брегалница Лабуништа 1:0. Реванш средбите на овие четвртфинални натпревари ќе се одиграат во месец март 2020 година.